Господине Златко, в колку налози до сега имате подпишани во колков износ? Списоците што ги изготвуваме од Агенција за финансиска поддршка во земјоделство и рурален развој заедно со налозите излегуваат до вчерашниот ден, затоа што само во вчерашниот ден беа 43 милиони, купно околу 680 милиони денари. Истите ги изработуваме, ги подпишуваме и ги транспортираме до Трезор на Република Македонија. Започнавме со 2014-15, сите оние земјоделци, односно земјоделски стопанства кои што од некои аспекти не можеле да достават апликации или на апликацијата не им одговорено како што треба, односно имало некоја техничка грешка, несогласување со контролата, контролата не можела да ги најде дома. Прво нив ги подпишавме, потоа започнавме со 2016 од млеко и стока, односно сточарскиот фонд, и потоа започнуваме со житарството и градинарството по регион. Во однос на 2016 година, до сега ништо не е исплатено од 2016 година? Само дел од првата фаза од млекото. Ако се знае дека според календарот во програмата за директна поддршка на земјоделството и исплатата се врши во две буџетски години, тогаш 2016 треба да заврши крајот на јуни годинава. Очекувате ли се заврши со исплатата? Согласно тоа дека до сега и докажувате дека речи се ништо не е исплатено. Согласно законот за земјоделство, должни сме кон земјоделците до 30 јуни, односно крајот на месец јуни во тековната година да ги исплатиме субвенциите за претходната година. Буџетски средства има, 92 милиони евра се на располагање на агенцијата кои што се наменети само за земјоделските стопанства и сите тие во налози и во списоци ќе бидат изготвени и дистрибуирани до Трезор на Република Македонија. Од Трезор после тоа и се врши ли исплатата? Трезорот го контролира Министерството за финансии, а не Агенција за финансиска поддршка. Но сега се случуваме со блокада во финансии. Да. Исплатата е закучена таму. Токму така. Кои се вашите информации? Зошто е заглавена исплатата во финансии? Кога вие ве праќате таму, подпишаме налози. Моја должност е да ги подпишам налозите и да ги однесам до Трезор. Понатаму не ме интересира и не ми сакам да коментирам за тоа. Но како директор на Агенција за финансиска поддршка во земјоделството, ми ли ви интересира зошто не се исплаќаат субвенциите, отиве пред да го почнеме разговорот, тука видовме дека се доаѓаат земјоделци кај вас и ве прашуваат. Што им кажувате? Дека ќе им бидат исплатени, дека се бара можност да им бидат исплатени. Каква можност? Кое е решението? Правна одлука со цел да бидат исплатени до земјоделските стопанства. Колку што знам, имало некоја бојазност дека Министерство за финансии од некој правен аспект не сака да ги подпишуваат. Страх од одговорност, од прекршување на изборниот закон? Предпоставувам. Вие немате страх од одговорност? Не се чувствувате загрозен во тоа што ги подпишувате на налозите? Воопшто не. Имаме мислење од антикорупцијска и имаме закон за земјоделство Република Македонија. Јас поставувам по тие два закони. Да, меѓутоа претседателот на антикорупцијска деновиза каже дека он не може да гарантира дека никој нема да сноси одговорност од подпишувањето, со оглед на тоа дека не може да знае како некоја институција ќе постапи и ќе го толкова законот. Тој е некој за кој што зборува претседател на антикорупцијска ќе бидам јас. Претпоставувам за мене зборува. Ако има некој прекршување на законот, слободно нека ме дадат на суд. Како адвокати ќе ги побарам председателите на земјоделските здруженија, како сведоци ќе ги побарам сите 90.000 земјоделски стопанства во Република Македонија кои што се регистрирани во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Па судот нека одлучи. Така како што кажувате, излегува некако дека смислено или намерно ги подпишувате налозите затоа што знаете дека вам во финансии нема да ги подпишат, или сами кажате дека имало информации дека имаат страх од одговорност за подпишување. А што ќе се случи во понеделник кога ги подпишат? Вие очекувате ги дека да ги подпишат? Да. Сигурно, сигурно не подпишувам само за да трошам карти. Имате информација дека во понеделник има исплата? Предпоставувам. Не реков во понеделник, од понеделник. Од понеделник. Меѓутоа претходно пред празникот рековте, поточно им кажете на земјоделците дека после празник ќе има исплата и ве неделава измена, исплата се уште нема. Во тие разговори што ги водам со некои релевантни личности, така ми кажа, така им преносам на земјоделците. Низ цела Македонија тоа ќе го кажам за кое што сум сигурен, дека после празникот ќе има исплата. Зошто ви верувале сега земјоделците? Кога веќе ја помина празникот, а неделава нема исплата. Зошто сами ви верувале за понеделник дека има исплата? Ако сакат, нека не веруваат. Јас сум должен да го пренесам моето мислење. Дали ти сега сконтактиравте лично со министерот? Никогаш. Зошто? Не е моја работа. Министерот на тоа е повисоко ниво, каде што министерот за земјоделство разговара со министерот за финансии. Меѓутоа, вие сте директор на платежната агенција која што менеджира со исплатите на субвенциите. Точно. Наша задача е да ги изготвиме списоците и да ги изготвиме налозите и да ги доставиме до Трезор, а не и да разговараме со министерот. Добро, но ми ли ви интересира зошто не се исплаќаат? Да го прашате лично. Од вас ви доаѓаат земјоделците. Да, и јас им го кажувам тоа што го работам. И потоа ги насочувам во други институции.